По само еден месец од пуштањето во употреба на сервисната улица број 5 во Таринци, вредна 13 милиони денари, таа и тротоарите се прекопуваат, реагираа на преса од Социјалдемократскиот сојуз Карбинци, барајќи за ова одговор од локалната власт и градоначалникот Виктор Паунов. Гледаме дека се врши повторно копање на асфалтните површини на коловозот, исто така се вршат градежни работи, односно копање и на тротоарските површини. Па сакаме јавно да прашаме, граѓаните заслужуваат одговор. Која е причината за оваа санација на оваа сервисна улица и покрај тоа што беа потрошени 13 милиони денари, дали приликом изградбата на оваа улица беа употребени соодветни материјали и дали се градеше по проектот? Граѓаните заслужуваат одговор. Кој ќе ја надомести материјалната и финансиската штета, ако се земе во обзир дека на повеќето од домаќинствата на оваа улица и е отежната комуналната услуга?